Да го кажеме тој за председателот или да не го кажеме? А инаугуративно не сме кажале за новиот председател Виц. Нашиот председател отишол во посета кај Медведев во Русија, драги мои, и нормално го предчекува Медведев, председателот, го предчекуваат со некоја лимузина прекрасна и му вика: "Бате Медведев, вика, твоја ли е оваа лимузина бе?" Вика: "Моја бе, леле, убава лимузина. Сакаш ваква?" Па вика: "Се, сакам." "Пиши една ваква", вика, "за Хорхе лимузина." Пишуваат, цак, цак, лимузина. Идат понатака, вика, "На бродот да те прошетам." Го води, носи на бродот, кој е видел јахтата, паднал у несвес Хорхе. Вика: "А оваа јахта, вика, твоја ли е?" "Моја, леле, ама е убава. Сакаш ваква јахта?" Вика: "Сакам." "Бриши лимузина, пиши јахта за Хорхе." Цак, лимузината е јахта за Хорхе. Идат понатака, вика: "Со хеликоптер ке те возам." "Со хеликоптер?" Вика: "Да." Ои скачуваат у хеликоптер, вика: "Леле, каков хеликоптер", вика, "леле, многу убави", вика. "Твој ли е?" "Мое", вика, "мое." Вика: "Сакаш ваков хеликоптер?" Вика: "Сакам." "Бриши јахта, пиши хеликоптер за Хорхе." Бришат јахта, пишат хеликоптер. Вечерта отишле у клуб, денсинг клуб, некоја згодна женска игра на шипка и нашиот вика: "Леле, каква тит." И ој вика: "Твоја ли?" Вика: "Наша е", вика. "Сакаш ли", вика, "ваква женска?" Вика: "Па не знам", вика, "све изгуби си", мисли нашиот, "све ми избриша сега да изгубам и хеликоптер за женска." Вика: "Не", вика, "бате Медведев, немам кур", вика, "ја за таа пика", вика, "не, не, не, не ќе ми." "О, бриши хеликоптер, пиши кур за Хорхе, ајде, готово."